да го изведеме свадбениот валцер, што е во склоп на наградната игра. И повелете на подиумот, да, почнуваме со напреварувачкиот дел од емисијата Браво Мајсторе. Ова беше одлично, не? Одлично. Да ве прашам, дали сте задоволни со ова што до сега го видовме? Да, или? Вака, дека се елегантни, играат добро, меѓутоа, ништо без чочек, македонска свадба без чочек не може, нели? Благодарам, ова беше одлично. Ајде сега да видиме како ќе се снајдете со фрлање Бидермајер према наназад. Млади господи, невести и така натака, идни домаќинки, повелете, земете ги вашите Бидермајери. Вие секако имате искуства во врска со фрлањето Бидермајери. Младоженците, односно сегашните сопрузи, јас би ве размислил само, ќе ве молам дојдете вие од оваа страна. Така, направете една слободна варијанта, само да бидете измешани. Така, без вртање ќе ве молам, на мој знак ги фрлате Бидермајерите наназад. 3, 2, сега? Жири, дали внимателно следевте? Дали имаше случајно некој Бидермајер во погрешни раце да отиде? Немаше. Добро, вие сте колегијални. Ке кажете, да, секој своето. Во ред, така и треба. И идеме на четвртата игра, оставете ги Бидермајерите. На вам сите вие добро позната таа игра, кога невестите добиваат кафе, експресо кафе, нели? Ајде, на мој знак ги пренесувате невестите преку импровизираниот прак, нели? Веселбата завршила. Јас ќе ве молам од оваа страна, да, поминете од оваа страна, колку еден метар треба да ги пренесете вашите сопруги и секоја да си седне на своето место. А потоа брзо се враќате назад по кафињата. На мој знак, 3, 2, сега! Кафињата, внимателно некоја кошула да не настрада. Така. И парот А пие, парот Б пие, В последен Г се напи веќе, ама и го изли. А чашата од предходно. Добро, во ред. Жири, имате информации за се? Све снимате. Одлично. Добро, тоа беше значи играта за брачни парови. Инаку првиот брачен пар, односно првата награда е летување во Аспровалта. Морам повторно да речам есенување, што е доделува Игуана Турс, туристичката агенција. Понатака вечера за двајца од ресторанот Ексклузив. Вечера за двајца доделува исто и фериум за третото место, како и телешопот на А1 телевизија, апарати против крчење и комплет ножиња. И така, тоа беше се. Реклами од нашата режија, потоа идеме со бендот.
Благодарам многу на Крпен живот, на Виденка Георгиевска, а сега ги замолувам членовите на културно-уметничкото друштво на Наум-Наумовски Борче да ни се представат, односно да ни презентираат едно оро, да научиме уште едно од сите овие циклус, нели, емисии. Тоа ќе биде орото Циганчица. Па повелете, Наско. Малку прво до воздуха да дојдам, затоа што ова е едно навистина весело, брзо, динамично и темпераментно оро. И бидејќи е крајот на летово, крајот на овој циклус емисии, и бидејќи крајот делото го краси, ние го избравме орото Циганчица. Меѓутоа, веднаш ќе преминам на дело. Ова оро се игра со десна нога, идеме напред со десна нога, при што првиот пат десната нога е позади левата, а вториот пат е пред левата. Значи имаме 1, 2, а потоа во место уште 3 пати. Значи 1, 2, раз, два, три, два, два, три, три, два, три. Со тоа левата нога се ослободува и го започнуваме вториот дел, што значи идеме назад со лева нога. 1, 2, раз, два, три, два, два, три, три, два, три. Ќе ве мола, 3, 4. 1, 2, раз, два, три, два, два, три, три, два, три. Назад, 2, раз, два, три, два, два, три, три, два, три. Напред, 1, 2, 2, 3, 3, 2, 3. Назад. 2. Раз, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3. Стигнавме до крајот на нашата емисија. Јас извинувам на плейбеците кои што беа планирани на Душко Крстев, на Ленче Партико и така натака, што немавме време да ги емитуваме. Меѓутоа, од добравдани причини, нели, сето тоа, благодариме за вниманието, следете не и понатака во наредната недела, ретроспективно за сите емисии изминати што имавме може да погледаме. Благодарност до учесниците Крпен живот, до Блага Петревска, до Зоран Атанасовски Монци. Крпен живот!